Она што го прави моментално специјалното јавно обвинителство во врска со Сеат Кочан, како што кажав и за ТВ Нова, тоа ќе го повторам и за вас. Значи, како што постојат истражувачки новинари кои што се финансирани од Институтот за отворено општество или популарно во македонски рамки Сорос, така постојат и други луѓе кои што истражуваат и веќе доаѓа до сериозни информации дека обвинението е повеќе од тенко и дека не е баш таков криминал, односно и дали воопшто постои криминал како што они сакаат да го најават. Мислам дека ова е едно смислено сценарио, затоа што специјалното јавно обвинителство се појавува како политички портпарол на Социјалдемократскиот сојуз и секогаш кога ќе дојдат во ситуација да кажеме, на падни стани ситуација, дали ќе прават влада, нема да прават влада, дали собранието ќе им дозволи и така натаму, значи доаѓаат до напад на медиумите кои што најмногу им сметаат. Сето тоа во една корелација со изјавите на господинот Зоран Заев дека медиумите му се еден од најголемите политички непријатели, значи не медиумски, туку политички непријатели. Нападот врз ТВ Нова е исклучиво за да ја згаснат телевизијата, затоа што се етаблираше на македонската новинарска сцена како еден со искусни луѓе медиум кој што може да информира малце поквалитетно од она што го прави нивниот главен конкурент, бидејќи станува збор за форматиран канал, исклучиво информативен, и во овој момент се врши истражување дали во ТВ24 Вести братот на Зоран Заев е еден од најсериозните финансиери на истата телевизија и дали на него лично му смета ТВ Нова. За другите телевизии не може да збориме, бидејќи ова е веќе директна борба помеѓу двата канала.